Би сакал да се заблагодарам на сите институции кои што беа вклучени во денешната показна вежба, особено на територијалната противпожарна единица Кавадарци, на директорката на Основното училиште Пере Тошев, на МВР, исто така и Центарот за управување за кризи, сите кои што се денес помеѓу нас и заеднички ја спроведоа оваа акција. Добро е ова да се прикаже, да учениците, исто и персоналот во Основното училиште Пере Тошев, бидат активно вклучени и да ги следат сите протоколи за заштита и безбедност, кои што треба да ги исполнува едно основно училиште. Денешната показна вежба за евакуација и справување со пожар кој што се реализира во нашето училиште е еден добар чекор напред за унапредување на безбедноста на вработените и на учениците, сите засегнати страни во нашето училиште. Ние како образовна институција, покрај што се залагаме за квалитетно образование, ние се залагаме и за поголема безбедност на сите вклучени во образовниот процес. Оваа практична активност што се реализира денес е голем чекор за стекнување на вештини кај наставниците и кај учениците за справување со вакви ризични ситуации. Би сакала да се заблагодарам и сум доста задоволна од учениците, од нивната подготвеност и организираност и одговорност. Дел од нив се веќе обучени преку Црвениот крст. И ова заедништво што го покажаа денес е една добра организација, еден добар показател дека сме на прав пат. Благодарност до градоначалникот, до општината, за координацијата, за целосната вклученост на надлежните институции кои што зазедоа учество. Сепак нивната професионалност и посветеност се од големо значење за нас. Ние ќе се залагаме и во иднина, сѐ за подобро и за поголема безбедност на учениците. Па тоа повеќе пати го имаме спомнато, дека брзината на делување е еден од најважните аспекти за гаснењето на еден пожар. Нели, го имаме спомнато, еве ќе го повторам повторно, дека и најголемиот настан од пожар, доколку се интервенира на време, може да се изгаси со една чаша вода. Така да брзината на интервенирање на пожарникарите е доста важна, меѓутоа, доста е важна доколку станува збор за гасење на пожар во една ваква институција како што е образовниот систем, училиштата, многу е поважна самата организираност на менаџерскиот тим на училиштата, наставниците, нивното знаење, отколку пристигнувањето, затоа што првиот контакт што го има со самиот пожар и за безбедноста на учениците, најважната и најголемата тежина ја носат наставниците. Така да, затоа ги организираме овие вежби. Браво, дечки. Затоа ги организираме овие вежби, да ја провериме нивната спремност, да го видиме, да го провериме нивното знаење и овие вежби ќе ги повторуваме, значи, ќе ги повторуваме многу редовно. Во текот на следната недела имаме повторно вежба во друго училиште во Кавадарци, така да до крајот на оваа година планираме да ги завршиме со обуките во сите основни училишта во градот Кавадарци.